Не поправив оптимиста сум и верувам дека архивот ќе се врати, наскоро ќе се врати повторно во овие простории, бидејќи не гледам причина зошто да не се врати тој тука. Научниците се уште не изгубиле надеж дека архивот ќе се врати во старата наменска зграда, иако владата веќе ја усвои информацијата дека ќе се гради нова зграда за архивот. Ваквата одлука дојде по преговорите помеѓу архивот и обвинителството, под координаторство на министерката без ресор Зорица Апостолска. Архивистите и научниците сметаат дека за спас на националното богатство има само едно решение – враќање на архивот во својата наменска зграда. Беше многу полесно додека тие беа во физички тука, во овие простории, во смисла на размена на материјали, консултации, тие има потреба од наши консултации, ние од нивни и така. Во депото ни беше достапно се што ни беше потребно, имавме читални со посебни микрочитачи и така, мислам, совршено. Беше нешто, мислам, изградена наменски, навистина одлично осмислена зграда. Старите простории сега се пренаменети за јавното обвинителство, а како што можеше да забележи нашата камера, и во моментов течат активности за селење на архивската граѓа. Главниот аргумент на обвинителството, но и на министерката Апостолска беа дека просториите се веќе пренаменети со европски пари, но на надписот пред зградата пишува дека инвеститор е град Скопје. Главниот влез на овој објект ќе биде наменет само за обвинителството, а научниците од институтите за историја и старословенски ќе бидат приморани да користат мала споредна врата близу до депото од кое сега се отстрануваат документи. Старото депо е направено со посебни заштитни механизми и идеални вентилацијски услови. Сега документите се носат во зграда на КЕОТ, која прокиснува на секој дожд, а архивистите се принудени на секој начин да ги спасуваат документите. Љутови, јас со моите скромни познавања од конзервацијата, секако дека пренесувањето, нечувањето на документите во соодветните услови, тоа многу лошо ќе се одрази на нивниот опстанок, како да ви кажам. Камерата на 1 ТВ денеска не влезе во зградата на археолошкиот музеј. Директорот рече дека за дозвола за снимање ќе мора да го почекаме да се врати од службеното патување, но и вети дека во нашето студио ќе одговори на прашањето зошто се согласил на решението да се гради нов објект за архивот. Министерката Апостолска исто така вети дека следната недела во студио 1 ќе ги образложи ваквите одлуки. Сепак, за архивистите и научниците ништо не е готово, со оглед на фактот дека премиерот се уште не го ставил својот подпис на договореното решение и дека се уште не е објавено во службен весник. Тие велат дека сегашните нивни апели се последен крик за спас на непроценливото национално богатство. Инаку, јавноста не доби одговор од поранешната владеачка гарнитура, зошто воопшто ја донесоа скандалозната и штетна одлука да го селат архивот од просториите изградени за него.